Вие, мислам и лично дека неодамна кажавте и имате повторено неколку пати дека сте за предвремени парламентарни избори. Пред неколку дена имаше изјава вашиот лидер Билјалка Сами, кој што кажа дека сега во овој момент на граѓаните не им се потребни комплицирања на сите овие кризи кои што ги имаме. Дали тоа значи дека вие подотварате повторно врата за соработка со СДСМ? Така, значи, изјавата на председателот Касами е извадена од контекст, бидејќи тој многу јасно кажува дека доколку на вистина е таква политичката ситуација што не треба да се провоцираат предвремени парламентарни избори, тогаш опозицијата мора да има некакви механизми да ја контролира ова криминална власт. Вака беше дадена изјавата и за жал, значи, од одредени медиуни беше пренесено како да кажува остапување од нашите ставови во делот на предвремените парламентарни избори. Ова владеачко мнозинство, значи, од нашето напуштање на власта медицински кажано, се држи на апарати. Односно, во владеачко мнозинство е во стаклени нозе. Гледате и самите, доколку собранието не функционира, а тие се фалија дека имат 64 пратеници мнозинство, зошто не почнуваат да работат. Реално гледано и тоа мнозинство таму имат проблем со одредени политички партии, кои беа проблеми во времето кога БЕСА беше дел од владата. Реално кажано, ценам дека тоа што сме го кажали пред 6 месеци, се потврдува дека сме биле во право и на некој начин, значи, секој месец како што доаѓа ситуацијата, што уште повеќе се влошува, а легитимитетот на таа влада беше во делот на освојување на мандатот на Зоран Заев со пратениците на БЕСА. Значи, ако памтите, тие два пратеници разлика во шестата изборна единица, точно, ја направија разликата да премиерот добие мандат за да формира влада. Во моментот кога не се почитува договореното, кога третманот на коалиционен партнер не е ист на тој што си бил на борбена линија за да освоиш власт, односно да победиш, со тој што ти доаѓа како втор коалиционен партнер, како дуј, докажува дека реално уценувачките позиции што ги употребува дуј во овие 20 години се тоа што ние треба да му кажеме стоп. Значи, рачунете 20 години, единствена партија што функционерите не се ни под некоја постапка, се само на дуј. Рачунете, имаше постапка на државен секретар од дуј за злоупотреба на европски фондови. Значи, тој е разрешен во тој период, на денес му е дадено политичка позиција во некој од институциите. Значи, ова е срамно за државата. А од друга страна, го земам мојот пример, што од времето кога бев уште министер, за моето работење се отвори постапка. Јас не сум против да се отворат постапки за сите министри. Но во мојот случај е политички реваншизам заради тоа што не си послушник на власта. Само од дуј или како коалиција? Не, сега зборувам за тоа како анонимно се почнати тие постапки, но без разлика на се. Јас сум подготвен сите постапки да се отворат и да се расчистат. Зборувам за примерот дека е лош. 20 години за дуј, за министри што таму стојат, прво вработување му е до денес, не се отвара никаква постапка или за директори, а во јавноста се зборува, имаше и случај со прислушуваните разговори се, а на политичка партија, која што е нова, која што нема, значи, никакви поврзување со криминал, со корупција, имаме кадри за да се докажуваат, се спречуваат со тоа што сакат на некој начин органите на правдата да ги преплашуваат за тоа идните генерации да не се занимаваат со политика. Реално дело, тоа што се гледа од актуелното мнозинство, а посебно од ДУИ, е дека ако сакаш да се занимаваш со политика, посебно во албанскиот блок, треба да си со политичката партија ДУИ. Ние со тоа не се согласуваме и нема да се согласуваме без разлика на последиците, бидејќи знаеме дека има многу подготвени и поуспешни млади албанци што може да ја представуваат, да ги представуваат институциите на начин што треба да се представува државата, а тој начин не е начинот на кој представува ДУИ. Во ДУИ имате партиски послушници и ова што се случува и со случајот на господинот Џафери, значи, во една смисла докажува како тие функционираат. Ево уште еден пример што ние го изоставивме од самиот почеток. Нели кажува цело време, ДУИ и владата кажува кои се
проевропски, кои се антиевропски. Значи, сме имали вакви времења во едно друго минато, кога се делеа на патриоти и предавници. И сега, кога се дела на проевропски и антиевропски. А во меѓувреме, денес се објавува од пратеник во Собранијето вести во чеченски портали, односно вестници, каде што се кажува дека во Собранијето на Република Северна Македонија имало средби на чеченски представници со пратеници од ДУИ и со председателот на Собранијето, господин Џафери. А во меѓувреме, на истите тие портали се кажува дека се планирало во Тетово да се изгради споменик на починатиот татко на лидерот чеченски на Кадиров. Имаше деман денеска, тоест реакција од Собранијето, само морам да значи, да кажувам тоа што објавено, тоа што објавено во чеченските медиуми. Дека Џафери имал средба со делегација од Европскиот муслимански форум, зашто постои информација на Собранијскиот сајт и тие демантираа дека се работи за средба со делегација од Чечење. Значи, без разлика на се. И може да се влегува, да се пребарува на Google. Не треба некое посебно пребарување. На самите чеченски вести се кажува не, како пофалба, дека како тоа пофалба средба. Од средбата дека вака и вака се планира, меѓу другото и во Тетово е ветено за изградба на споменик на Кадиров. Значи, која е поентата? Поентата е дека кога се работи за власт и заштита на криминалот и корупцијата, на ДУИ. Значи, тие се подготвени за се. А кога се работи за да може да се управува државата и институциите на начин како што треба, значи, тие се подготвени да спречат се и секого само за да може тоа да се реализира. Ама ако може, јас не знам зашто ве чуди таквото поведение на ДУИ, бидејќи ако ги погледнеме ДУИ во изминативе 20-ти на години, од кога постава како политичка партија, прво беа борци за човекови права, потоа станаа социјалдемократи, потоа се свртеа и стана десница, демохристијани, десничари, потоа повторно стана социјалдемократи, во меѓувреме сега стана зелени, во меѓувреме се видели со Кадиров, така што генерално ДУИ е партија која што флуктуира во зависност од актуелната состојба која што се бара на македонската политичка сцена. Така што генерално тие својата идеолошка матрица може да најдете изјави на претходни функционери дека се социјалдемократска партија, тоа возбудуваше Теута Арифи кога беше првпат во владата социјалдемократскиот сојуз. Потоа челници на партијата велеа дека тие биле десничари како ВМРО. ДПМНЕ сега се зелени. Видам, така што не знам, тоа воопшто мене не ме чуди за нивното поведение и Кадиров да седнале се виделе, па тетово да договарале, не е проблем тоа за ДУИ. Поентата ми е во тоа дека кога треба, значи да се оцрнува албанската опозиција и политичките партии. Значи се употребува агенда, односно се употребува пропаганда на тоа дека ево движењето без Алијанса за албанците не се проевропски ориентирани. Значи, 6 месеци е разликата кога јас бев министер во владата и движењето беше, беше дел од владата. Значи, како може преку ноќ секој да се смени, а само тие да останат константни? Затоа кажувам дека работата е во тој дел дека предвремени парламентарни избори мора да има за да се расчисти овој хаос, да се расчисти целата слика. Јас би почитувал ДУИ да излезе со зелена агенда, да ги зема гласовите коректно, е фер, демократски, ама не да излегуваат секогаш кога се на тесно, на пример кога вие го напаѓате господинот Џафери, тие одма во албанските медиуми тоа го протолкуваат како ево им пречи на политичките партии зашто е албанец. Значи, секогаш начинот на како ги испревртуваат тезите е за тоа да биде пропагандистички многу поприфатливо за ушите на гласачите. Затоа кажувам, докажано е до сега дека има кадри, албанци, што може да водат со институциите. Мислам дека тоа е јасно веќе и на опозиционите политички партии после толку и толку години, особено со образованиот кадар што го имат албанците. И мислам дека тука е клучот што треба сите заеднички да работиме. И на крај крајва, да не кажем дека имаме против ДУИ, немаме ништо против ДУИ. Тие треба да го искусат опозиционерството, за да видат како може да ги држат своите редови без клиентелизам. Тоа е најважното прашање во моментот, а тоа ќе им помогне долгорочно и на самите ДУИ. Тоа го кажувам. За да стигнете до таа цел, да ја испратите, како што велите, ДУИ во опозиција, дали би влегле во предизборна коалиција овој пат со ВМРО-ДПМНЕ или со оглед на лошото искуство кое што го имавте со СДСМ, веќе тоа нема да ви биде пракса? Видете, значи, тие се две различни тези што не може да се споредуваат во моментите кои се случувале.
Во овој момент, рачунајте, кога ние влеговме со СДСМ во предизборна коалиција, ДУИ излезе со идејата за премиер Албанец. Значи, тоа не беше идеја на ДУИ подготвена со години. Тоа беше како антитеза на тоа дека, ево, не треба да има такви коалиции. Сега во овој момент како што сме и како што стои албанската опозиција со една добра со едно добро организирање, ево тука јавно го кажувам првпат дека точно има гласачи движењето Беса, има гласачи Алијансата. Но повеќе гласачи има коалицијата Алијанса и Беса. И тоа кажува дека во текот на 5 години како што се одвивале работите, сликата, односно тоа што го добиваме како резултат од граѓаните, дека треба да има една таква коалиција за ДУИ да се победи, односно да оди во опозиција. Се докажа од овој период дека навистина предвремените коалиции од таков мешан состав, за жал, тоа што СДСМ предводена од Зоран Заев не успеа да ја прочита јасно нашата поратка дека ние жртвувавме во тој дел, бидејќи тогаш во тој период движењето беше оцрнета во сите медиуми за таква коалиција, бидејќи тоа беше историски чекор. Но за жал таа карта се изгори точно од политичка партија која парадигмата им беше едно општество за сите. И сега се покажува дека и тие во самите нивни редови се чистат од албанците, така да мислам дека најадекватно решение во ситуацијата кај што се наоѓаме и во околностите што сме, е дека треба да има една поширока опозициона албанска коалиција што ќе ги победи ДУИ и ќе ги носи во опозиција. Тоа значи коалиција со Алијанса за албанците? Апсолутно, ние сме го кажале јавно дека ќе работиме на тоа и вклучувајќи и сите интелектуалци. Но не и со ВМРО да помене и нивната коалиција? Ги кажав, значи, причините, зошто так. Мислам дека добро. Во овој период тоа не би било најидеалното и најдоброто решение ни за ВМРО да помене, ни за албанската опозиција. Дали ќе им се приклучите на протестот на ВМРО да помене и коалицијата на 18 јуни? Мислам дека како што е почнато делот на активната блокада во собранието, тоа што е иницијатива на ВМРО и делот на организирањето на протестите е нивна стратегија, нивна партиска стратегија и нормално дека ние како опозициони партии немаме коалиција со ВМРО ДПМН на некој начин. Ние делуваме заеднички во опозиционен блок на теми што се заеднички. Така да во еден таков тип на организирање не сме воопшто размислувале, а мислиме дека имаме наши по-конкретни чекори што треба да ги преземеме конкретно за да може да ги обелодениме скандалите и криминалите на ДУИ во 20 годишното владење, а тоа не може да го направиме преку заеднички собери и протести. Левков, главната цел ви е да стигнете до предвремени парламентарни избори. Ја сакав да ве прашам, бидејќи 18 јуни е за еден месец од сега, зошто дури за еден месец, а не сега, кога и самите ви од партијата велите дека нема време за чекање? Да се надоврзам, ако може, со поканата, па ќе зборувам и за терминот. Јавна покана и до Беса, и до сите опозиционери, и до сите граѓани, јавна покана да се приклучат на протестот на 18 јуни, затоа што тој нема да биде протест на ВМРО ДПМН, ќе биде организиран од нас точно, меѓутоа тој е протест со кој што се бараат промени. Она што е заедничко во моментот и на ВМРО ДПМН и на Беса е барањето за предвремени парламентарни избори. Ние за разлика подршка. Да знаете, ние за разлика од она како Ковачевски дојде на власт со прекројување, ниту ние ниту Беса колку што ја разбирам, никој не бара попат на коалицион да дојде на власт. Ние заедничко се среќаваме на таа точка кога велиме потребни се предвремени парламентарни избори, потребно е една влада која што ќе каже не и нулта толеранција за корупцијата. Да имаме нулта толеранција за корупција, да имаме здрава економија, да имаме здраво здравство, да имаме здрава држава и средина и правда, затоа што тоа е основното нешто кое што го барат граѓаните без разлика дали се македонци, дали се албанци, роми, од која националност да припаѓаат. Со владата на Ковачевски, која што е директен наследник на владата на Заев, само препакувана и ребрендирана, верувајте дека од ден на ден ние тонеме во жива кал, пропаѓаме и ќе ни биде се потешко да излеземе. Затоа го избравме како дату, 18 јуни, имаме во меѓувреме имаме
доволно време и медиумски да се обратиме на граѓаните, да им објасниме, ке имаме и други меѓучекори кои што ќе следат и во собрание и други чекори, ќе бидете запознаени со нив. Меѓутоа, повикуваме сите да излезе, затоа што потребно е Ковачевски во владата овде која што оди, да излезе и да види на кој народ е тој премиер. Затоа што човекот кој што во овој момент е премиер на Македонија не одел на избори, вие сте оделе на избори, ние сме оделе на избори. Ковачевски не одел на избори. Ние треба да излеземе пред владата и прво што треба да направиме сите македонци и албанци да го охрабриме, да му речеме излезете на избори, не е ништо страшно. Некој ќе добие, некој ќе изгуби, меѓутоа тоа се избори. Нека излезе Ковачевски на тие терасите, нека виде како изгледа народот, затоа што него го донесува, гледавте како се градеше коалицијата. Сега не сакам да го навредам, меѓутоа како записничар одеше по премиерот Заев, пред да го именуваат за премиер, и тој досега не видел избори, а имаме од ден на ден задолжување. Тој најави ново задолжување од 900 милиони, 100 милиони задолжување кај ЕБОР за ЕСМ, плюс евроврзница, 1,5 милиарди. Па не беше толку одамна кога во Македонија се добива избори со ветување за 1 милиарда, и тоа фиктивно ветување за 1 милиарда, па сите слушаа. А сега 1,5 милиарда ќе дадат на човек кој што не ги избрал. Затоа, уште еднаш ќе кажам, нашата точка во која што ние се среќаваме со нив, не е дека ние бараме да се направи ново мнозинство, ние едноставно бараме да излеземе секој со своите програми, БСМ со својата програма, ВМРО, коалицијата, секој да излезе со својата програма, што ќе направим, и нека одлучат на крајот граѓаните кои се проевропски, кои се антиевропски, затоа што секоја година не лажеа за дату, а гледаме дека не се реализираат ниту капитални инвестиции и јавниот долг расте со вртоглава брзина. Тоа е целта. Споменавте задолжување, но од другата страна велат ако не се задолжуваме како држава, како ќе излеземе ние од оваа криза? Дека и вие од самата, од вашата партија велите, ни требаат повеќе пари за ова, ни требаат повеќе пари за она, но како да стигнеме до целта ако не се задолжиме, ако немаме пари во државната каса? Да, не е баш така. Замислете, ајде да се навратиме на назад. За колку време, колку се зголеми јавниот долг? Ја ќе ве подсетам дека СДСМ 2012-та имаа протести, протестира кога Македонија се задолжуваше 250 милиони евра. Сега задолжување од 250 милиони евра, дали ќе добие некоја маргинална минутажа во утринска програма? Сега зборуваме за задолжување од 1,5 милиарди евра. Целосно непродуктивно трошење на народните пари. Па таквиот начин на трошење ја предизвика и неконзистентните економски политики ја предизвика инфлацијата во Македонија, и тие секогаш се повикуваат на екзогени фактори на тие од надвор. Никош не разговараат за ендогените фактори. Погледнете ги кривите, ќе видите дека инфлацијата во Македонија се појавува многу пред инфлацијата во еврозоната. Зошто? Поради нивните неконзистентни економски политики. И сега на истите тие луѓе кои што платјаат 1,5 милиони струја која што можеме да ја произведеме со 168 илјади евра во нашите погони, кои што потрошија 200 милиони ради политиките на Крешник, кои што кога сите го притиснавме алармот дека ќе настане електроенергетска криза, тој велеше криви се новинарите и крива е опозицијата. И сега на истите тие луѓе сакате да ми кажете дека треба да ги дадеме 1,5 милиарди за да не избават во кризата во која што тие не поставија. Напротив, ќе влеземе во должничко робство, должничка криза од која што тешко дека со генерации ќе излеземе. Затоа час поскоро мора да има избори. Ако може, сакам да се приврзам околу овие три работи, буџетот, економијата и ајде, тоа сакав и да ве прашам, конкретно само извинете, прашањето ми е дека вие кога ја објавивте собраниската блокада, кажавте дека ќе ги блокирате сите штетни закони, но оние кои што се во интерес на граѓаните, финансиска помош за некаква исплата, дека тоа нема да биде офатено со блокадата. Секојдневно слушаме од власта дека ова обвинуваат за блокада на собраниска комисија, конкретно за земјоделство, на која што треба да се одобри финансиска исплата за тутунарите. Зошто тогаш е блокирана таа комисија? Односно, не ја закажува пратеникот Љупчо Димовски. Ако дозволуваат. Слобно. Оние член во таа комисија. Да, јас сум член на комисијата за земјоделие, затоа се извинувам на колегата Пренџов. Ние кога не јавуваме активна блокада, ние мислиме дека со дискусии ќе укажуваме на сите
неправилности и аномалии на власт. И вие сега гледате дека имаме пасивна блокада, тие не закажуваат ништо затоа што постепено како опозиција стануваме визибилни и еве има во емисии. И сега тие наоѓаат на одредени места, а тоа е законот за тутун, каде што велат дека опозицијата го блокира. Прво, воопшто не е точно, тие самите не направија кворум на една од седниците, а второ, во одредбите, во измените на законот за тутун, се предвидуваат да стапат на сила од 2023. Така да, едни тези кои што воопшто не ја држат место, меѓутоа, за да ги демантираме, нема да влеземе само во гол популизам и препукување, уште се договоривме дали во понеделник или во среда, во најкус можен рок, истата комисија ќе биде закажана, и еве уште една нивна лага ќе биде демантирана, ќе ги оствариме сите предуслови кои што се потребни, онаков како што е, да помине тој закон. Ако некој има последици и не добиваат субвенции поради тоа, истото ќе биде добиено, меѓутоа еве за јавноста, има одредби во предлог законот кои што вели дека стапуваат на сила одредбите од 2023. Така да тоа се некоректни спинови за јавноста, меѓутоа ние ќе ги демантираме, еве како што реков, на еден начин што ќе се обидеме да им објасниме, а на друг начин со тоа што ќе ја закажеме веднаш седницата и ќе се обидеме да го пренесеме тоа ако не оди на собраниски во живо, ако повторно нема кворум поради пратениците од мнозинството. Добро, ајде да видиме, бидејќи пак таа финансиска исплата е важна за таа категорија граѓани, земјоделци, тутунари кои што чекаат такво нешто. Да се надеваме дека ќе има придвижување на работите, бидејќи, нели, активна блокада, како што велите, на штетни закони, но тоа да не биде спротивно од интересите на оние граѓани кои што чекаат. Интересите граѓани се изигруваат од страна на владата и тоа е факт. Еве да го потврдиме преку три работи. Првата работа околу финансиите. Еден пример сакам. Ако господинот Ковачевски беше представник на владата кој што го бранеше буџетот и ребалансот преходно, но еве последниот буџет тој го бранеше во собрание, има низа јавни изјави во кои што тој вели дека нема ниту едно евро непродуктивни трошоци во буџетот. Дека тие се свесни дека има 4 кризи паралелно во државата и дека овој буџет нема ниту едно евро непродуктивни трошоци. После 5 месеци ќе прави ребаланс на буџетот кој што вели дека се откажува од 100 милиони евра непродуктивни трошоци. Јавноста, медиумите треба да го прашаат кога лажал, во декември или лажал денес. Врз основа на такви тези или ставање во заблуда на јавноста, во нормалните западноевропски држави кај што ние се стремиме, премиерите си даваат оставка. Второ, дали е вистина дека еврообврзницата од 900 милиони евра се уште ја немаме земено затоа што МММ сака да ни постави дополнителни услови кои што на владата не ја одговараат? Дали е вистина дека МММ нема доверба во владата и не сака да даја наеднаш 900 милиони евра на овие луѓе на Линденска, па затоа сакаат да го бепасираат со еврообврзница? И дали е вистина дека на буџетот кој што поминал вчера на седница на влада, нема ниту еден денар трнато од партиските вработувања, договори на дело и разни трансфери? Тоа е суштината околу финансиите. Во поглед на собранието, ние во собранието имаме две блокади. Имаме активна блокада, која што на запад е позната како Филип Бастери, каде што само да завршам. Добре, спомната таа пасивна блокада на власта, но што, кој е обидното да, објаснување да ме схватите, за тоа? Па, не доаѓаат на емисија, не доаѓаат на емисија, ве гледате, ви... да нема објаснување. Само да ме разберете што е суштината. Ако ние два дена зборуваме за дневен ред и спимаре закочување на собранието два дена, потоа пасивната блокада на власта трае до денеска 13 денови. Значи, тие уште повеќе го блокираат собранието и претпоставувам дека таму има една многу критична маса на луѓе кои што се свесни дека ако се да само один избори во јули ќе помине подобро неголи во септември, ако оди во декември ќе помине полошно неголи ако оди во септември, и генерално таа пасивна блокада, тоа несобирање на мнозинството е од страна на совестни пратеници од страна на владеачките партии. Така што генерално кога ќе видите вие дека имате активна и пасивна блокада заедно истовремено, изборите се единственото решение. И трето, јас ви верувам дека на протестот кој што ќе биде на 18-ти во Скопје, дека таму ќе има
граѓани кои што се гласачи и на БЕСА, кои што се и на ГРОМ, и на ВМРО ДПМН, бидејќи и ки има многу гласачи кои што гласале за Социјалдемократскиот сојуз и кои што не му дадоа поддршка на локалните избори, затоа што состојбата во Република Македонија е неподнослива, а уште непонеподносливи се манипулациите од страна на власта, нивната неспособност. Додека оние држави кои што ставаат блокади согласно геостратешките позиционирања и она што се случува во Украина, ги обештетуваат нивните компании. Република Македонија вчера гледав на телевизија со национална концесија, вели владата се уште размислува како ќе го сопре ценовниот шок. Граѓаните не можат крај со крај да врзат, не можат сметки да платат, градоначалници не можат струја да платат, а владата се уште размислувала како ќе го стопира ценовниот шок. Така што сметам дека не е случајно тоа што по телевизија не доаѓаат, не е случајно тоа што немаат кворум во собранието, а уште помалку е случаен пасивниот бојкот. Вие може да имате легалитет формален од страна на вие може да имате легалитет формален од страна на 62 пратеници, тоа е едно, но ако немате широк народен легитимитет и не сте биле никогаш на избори и не сте дале ниту едно ветување, не сте тропнале во ниту една куќа, вие не можете да бидете ниту влада, ниту премиер, ниту министри. Добро, да одвоиме малце време и на евроинтеграциите, ни остана уште само неколку минути. Пред оваа емисија зборувавме за изјавата на Петков, која што ја слушнавме пред околу еден час. Тој го повика Радев да формира консултативен совет да свика. Да, тоа веројатно е едно ново тело, ако добро се разбравме, Левков, дека треба да е едно пошироко тело од повеќе институции да се разговара на темата Македонија. Дали Ходжева гледате во ова една добра шанса и мотивација за нас дека ќе се случи нешто поинакво за разлика од времето кога вие бевте министер во владата или тогаш имаше преговори со бугарската влада? Така, значи, ставот на движењето БЕСА на неколку наврати сме го кажале дека блокадата на Бугарија нема логика во ова ситуација, а посебно не кога имаме во европскиот континент војна меѓу Русија и Украина. Реално гледано, Бугарија може да блокира државата во текот на евроинтеграциите во секој момент. Тие преговори ќе траат сигурно 5-10 години и до крајниот ден на преговорите Бугарија има можност да блокира процесот заради ево спорните прашања. И јас навистина би сакал да во Бугарија превладе разумот и да може тамошните лидери да одлучат да ја тргнат блокадата и да имаме почеток на преговори, односно барем да имаме тој сигнал позитивен дека се движиме на тој пат. За жал, според тоа што го гледаме во јавноста и според тоа што веќе се најавуваат од појаките политички лидери во Бугарија, дека тие не се Радев подготвени за тоа. Па Радев има и други коалициони партнери, да, бидејќи таму, ако ги следите бугарските медиуми, заради ова прашање доаѓа во под прашање и мнозинството на владеачкото мнозинство, да, во Бугарија. Так. И така да, мислам дека самите политичари во Бугарија ја платјат цената што една тема меѓусоседна што не беше дел на политичка кампања, тие ја крена до тоа ниво што сега се заробници на собствените ветувања. Така да уште еднаш кажуваме, нелогично, тие треба да бидат позитивни во делот на отварање на патот на нашата држава кон ЕУ. За жал, последиците по склоп на геополитичките околности што се моментално во светот, мислам дека ево гледате сега и ситуацијата со Шведска и Финска во НАТО. Значи, тие се сите еден куп работи што се поврзани едно во друго и интеграциите се единствениот спас на некој начин. Така да, ако мисли владеачкото мнозинство дека правеле некој чекор за да се добие датумот, апсолутно не. Од декември, од 15 декември, ако памтите, кога беше фамозното на Макрон, па после тоа новогодишната шега на Бујар Османи, дека на 31 ноќта може да добиваме датум, па се очекуваше во јануари. И кога гледате дека за 6 месеци има такво ретерирање на позициите,
И рачунајте сега, може, не, за мене нема да биде чудно воопшто ако излезе ДУИ да каже немаме датуми, ајде да одиме на избори, ама тогаш треба да ги прашаме ДУИ на чија агенда работа. Имаше една таква изјава во некој точно медиуми, но се уште јавно тоа не го кажале дека. Значи, јас ви кажувам моје мислење. Моје мислење е дека тие кога барат избори, тогаш агендата е проевропска. Кога опозиционите партии барат избори за суштински работи, за да имаме стабилна влада, за да може да ги тера процесите напред, тие тогаш кажува дека ова е заради некои процеси што се поврзуваат со антиевропските вредности. Во суштина, ДУИ, ако има гаранција од ВМРО ДПМНЕ дека ќе биде дел од идната влада, уште утре ќе има избори. Значи, тоа е убедена цела јавност и сите се убедени. И јас верувам дека ВМРО ДПМНЕ ќе обстане на тоа што го кажеле јавно, дека тие сакат навистина да ги донесат промените во главно и нема да прифатат една таква коалиција, бидејќи и во бројките постизборно, убедени сме дека опозицијата ќе има повеќе од ДУИ. Кратко само ве молам на ова прашање да ми одговорите, бидејќи сакам малку повеќе околу Бугарија да ве потпрашам, дали ево ова што го кажува Ходжа, ДУИ може да се потпре на ВМРО да помене во иднина? И онака, како што рековме, местото на кое што во овој момент се доближуваме со нив е тоа дека бараме предвремени парламентарни избори. Генерално очекуваме голема победа на парламентарните избори, затоа што гледаме дека граѓаните не се задоволни. Конкретно за, и видовме со кој капацитет. Во таа насока и одам. Очекуваме победа на опозицијата и тоа очекуваме на опозицијата и во македонскиот и во албанскиот блок, затоа што очекуваме дека оние кои што не доведоа во оваа ситуација, редно е да отидат и да заминат во опозиција. Сметам дека е доволен одговор. Сметаме дека добро, значи, и други е време да заменат во опозиција. Тоа значи со БСЕ и Алијанса за албанците. Добро, уште последно прашање, бидејќи немаме веќе време, деновиве неколку пати се спомена иницијативата за европска политичка заедница, ја спомена и Макрон, ја спомена и председателот на Европскиот совет Мишел. Тоа се толкува, беше споменато и од лидерот на ВМРО ДПМНЕ како втора лига, како подготовка за почеток на преговорите на земјите кандидати. Дали ова иницијатива која што се почесто се зборува во јавноста, значи дека Македонија ја подготвуваат за лоши вести на јунскиот самит? Видете, јас не се согласувам дека тоа е добро за Република Македонија. Тоа не втора лига, тоа за мене трета лига. Затоа што во таа група, ако ги видите кои се државите, таму е Косово, Босна и Херцеговина, Молдавија. И сметам дека нова држава не е местото во тоа друштво. После 18 години, пола живот ни помина нова генерација во чекање на датум за преговори и влез во Европската Унија. Сметам дека местото на Република Македонија е во Европската Унија. Моје лично мислење е тоа дека Бугарија не е единствениот кој што ја блокира Унијата, бидејќи никој не може да ме убеди дека најслабата земја членка и најкорумпираната земја членка на Европската Унија така единствено сама решила да блокира Република Македонија, ако големите држави сметаат дека оваа држава има солидна економија, има солиден правен систем, нема криминал. Не сметам дека тоа кое што ние го зрачиме, тоа кое што како опозиција го зборуваме дека само 8% има доверба во судството, дека сме 111 по корупција, дека сме најнеправедна држава на Балканот и во Европа, дека сме економски најнеразвиена држава е причината поради која што голем број држави не сака да се увезуваат неорганизирани системи и сметам дека не, извинете само уште ова, бидејќи привршуваме да бидеме прецизни. Според парламентарниот институт кој што дава оценка за извештајите на Европската комисија од првиот до денешниот, до последниот ланскиот, да знаете дека оваа година добивме извештај со најниска оценка во последните 17 години. Тоа што СДСМ секој втор ден и Бујар Османи зборува дека сме подготвени е едно, бројките се сосема различни, видете ги документите. Добро, не истече времето, се извинувам, ќе имаме можност да се надевам во некоја наредна прилика. Должам, господа, да ви благодарам многу за учеството во Само вистина. Како што кажав, има многу теми, но има и други емисии на кои што ќе можете да дебатирате. Почитувани, вам ви благодарам за вниманието со кое не следевте, ви посакувам пријатен викенд и гледајте Само вистина од понеделник.